интересен дел во оваа книга на Алински е делот во кој се разработуваат односот на средствата и целите. И тој вика дека никогаш не можеме да имаме готови, секогаш релевантни и сеопфатливи тврдења и рецепти, туку морам секогаш да се прашуваме дали оваа конкретна цел ги образложува овие конкретни методи што ги превземаме. И тука уште се гледа доста јасно неговиот реалистичен пристап и прагматичен пристап, вика ние мора да работиме со условите кои ги имаме, кои постојат, и мора да го гледаме светот и луѓето на начинот на кој живеат денес и од тука да ги градиме малите чекори, а не да ги гледаме луѓето од перспектива што тие патат или што тие можат да бидат, бидејќи таа ни затвора просторот за политичко и ефективно делување. И во таа анализа на методите во сооднос на политичките цели, има огромен број на цитати, историски моменти.